Најсимпатично е кога сами ќе се демантирате, последното како да му одговоривте на Диме. Сте потрошиле 1,2 милијарди евра за кризите, а сега планирате 100 милиона евра. Нели ви е малку симптоматично? Нели ви е лов во матно со бројките? Вие го кажавте тоа. Е сега, го спомнав митрополитот за да кажам една изречица, селска народна математика. Што добиват, што губат граѓаните? Граѓаните ќе нема да добијат ништо. Значи, граѓаните со оваа власт не добиваат ништо, добивате вие и вашите тендераши. Тоа е проблемот. Околу платите, заборавивте да кажете една работа. Потрошувачката кошница ви е 34.393 денари во септември. Со вашата просечна плата не можат да преживеат луѓето. Со вашите минимални плати, двајца да работат не можат да преживеат. Камоли па социјалците, камоли пензионерите. Тоа е проблемот, господине.